Денеска во 17 и 30. Ке те теса? Економист! Хели! Економислено! Možda sam te nehotice ranila, možda te ja rana bolela. Truba. Pa truba, kakva je ta truba? Plivač. Konj. Plivač. Diva. Na mesto rakija, to drugoto. Da, ženi Mastika. Nešo. Točno. Mastika. Praznuvanje. Baklovanje. Da. Da. Te ima. Јаше пиев порано со боровинка. Водка, точно. А сега не пиеш? Од моралиште. Печурка! Со Сара на првата забава шо порачавте такви пие се многу. Текила. Точно. Гол. Со глава. Неко те има ночас, неко те воли. Среќни луѓе, најсреќното и највесело гейм шоу денеска 17:30.